Првите години беа многу, многу тешки. Југословенската лига тогаш беше прогласена за најсилна во Европа. Се траеше поголема техника и поголема снага. Бушук беше нешто што у тоа време на нашата игра многу ни фалеше. Он имаше едно срце кое ретко се раѓа. Тоа што го правеше, го правеше со најголема желба за Работнички. Две работи во југословенската кошарка почнаа од Работнички, од Лазо Лечич. Тој прв воведе секој ден тренинг. Скокај! И втора работа исто така. Зона пресинг. Него кошарката му беше во крвта. Олимпија, Црвена звезда, Партизан, Сплит, Задар. Се плашеа од нас. Главната цел ни беше победа. Игравме од голема љубов. Кога ќе излезевме на терен, според тоа како ние се однесувавме и како игравме, беше веќе 20:0. Значи, повеќе сме имале трема дали ќе отидеме на тренинг или ќе не примат во Работнички, него ли некој тест во школа. Тоа што значи Црвена звезда за Србија, Работнички за Македонија значи многу повеќе. Сакам да бидам како нив, сакам како нив да играм финале, сакам да освојам титули, сакам да се борам против сите екипи во Македонија. Мора да се врати чаламот на кошарката во Работнички.